Балканска и Чардаклија ќе добија нови асфалтирани улици. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов денеска беше на увид во градежните работи, каде почна подготовката за поставување асфалт. Ќе се асфалтираат и реконструираат улици и граци кои досега биле во кал и прашина. Инвестиција вредна нешто над 1 милион динари во рамки на проектот Штип без кал. Станува збор за површина од 1000 метри квадратни кои што ќе добијат асфалтна маса за прв пат. Улиците се досега се биле во кал и прашина. Во рамките на проектот Штип без кал, кој што е финансиран од страна на Општина Штип од парите на граѓаните, се трудиме на секаде во сите населени места, па вклучувајќи ја денес и населба Чардаклија, да овозможиме на нашите сограѓани да не газат веќе во кал и прашина, туку да ги изасфалтираме тие краци и улици кои што досега никогаш не се биле асфалтирани. Така и ќе продолжиме и во наредниот период да ги враќаме парите на граѓаните назад во сите населби, етапно, во рамките на нашите расположливи ресурси и капацитети. Веднаш по завршувањето на припремите, очекувам во наредните неколку денови да се пристапи со асфалтирање. Вкупната вредност на оваа инвестиција е 1.100.000 денари. Повторно ќе кажам, тоа се пари на граѓаните од буџетот на Општина Штип. За жителите на населбата ова е од огромно значење, бидејќи вела дека овде асфалт немало со години. Значи, улиците се прават после подолго време. Ова е добро за населбата Чардаклија. Го поздравуваме градоначалникот со овие активности. Нема да застанеме тука, продолжуваме исто понатаму. После време подникнат не ја променат тие улици нагоре. А во многу добро значи. Одеко завршеше дошло сгоре, колите не може излева. По инфраструктурните зафати во Чардаклија, проектот Штип без кал ќе продолжи во приградската населба Стар Караорман, а во населбата Железничка ќе се реши проблемот со канализацијата, пошто и таму ќе се асфалтираат улици.